Să fotbaleri. Besart Ibrahimi, или Валон Ахмеди. Позиција и за левучар, меѓутоа и Ибрахими, последен поглед меѓу двајцата фудбалери, Ахмеди ќе бие, е прекрасен погодок на Валон Ахмеди. Почеток на 23-та минута, го префрли зидот, се испружи Талески колку што е долг, меѓутоа го израмнува резултатот на 1:1. Средина од првото полувреме, а веќе два гола под Тумбе Кафе. Извонредно изведен слободен удар. Беспрекорно изведено од Валон Ахмеди. Втор погодок за него во годинашната сезона беше стрелец и на еден од двата гола против Шкупи на